скъпи дами и господа, да дава Зоня Безоплей за проблемите и предизвиците, со кои се съчувавме често, имавме обичай да зборуваме от еден академски аспект, се додека не се соочиме со реалните последици кои произлегуваат од нив. Во таа смисла, можеме да констатираме дека она што сме зборували и практикували околу мигрантите в 2015 година, за релативно краток период од 10 месеци, кога низ нашата земја транзитира стотици илјади мигранти, беше ставено на крај на сериозен тест, кој што според моје уверување покажа дека немаме простор за опуштање. Напротив, системот и институциите, преку регионална и глобална координација и соработка, мора постојано да бидат подготвени за преземање соодветни чекори за решавање на проблемите. Подготвеността на ресурсите е значајна, затоа што не сме сигурни дека овој досега невиден екзодус на цивилно население од воените подрачја на Блискиот и Среден Исток нема да се повтори во блиска иднина. Предизвиците и заканите се објективни, реални и возможни. Мора да бидеме отворени и искрено да кажеме дека миграцијот брат, кој што во текот на 2015-16 година ја Запад и Европа, а во кој Република Македонија беше дел од така наречената Западно-Балканска миграцијска рута, покажа низа слабости, не само кај нас, туку и генерално во Европа. Независно од надлежностите на ресорот со кој раководат, Министерство за внатрешни работи на Република Македонија, чие што име се обраќам на овој собир, сакам да нотирам неколку по мене суштински работи, важни за успешно справување со проблемот на миграциите, особено низ призмата на она за што бевме сведоци пред една година. Миграциите не се национални проблеми. Координацијата и солидарността се незаобиколни точки и без кои не може да се претендира кон квалитетни систематски и нормативни решенија. Не само ние, туку и земјата Западно-Балканската рута практично се уверија во тоа, независно од големината на националните ресурси, капацитети или потенцијални за справување со тој проблем. Второ, хуманитариот и безбедносен аспект на миграцијот ран, особено во почетните месеци од кризата, беа ставени во втор план за сметка на претераното политиканство и манипулација со катастрофалните размери на тој екзодус. Мислам дека сега на секого во Европа му е јасно дека хуманитариот пристап и безбедностата, како на мигрантите, така и на земјите, каде што тие транзитираат или има или им се крајни дестинации, се примарни доколку се сака успешно справување со миграцијата. Не помалку важно е и прашањето за интеграција, односно општествена социализација, иако во тој контекст објективно гледано Република Македонија има крајно рестриктивна понуда која е детерминирана не само од актуалните состојби, туку и од сеопфатни општествени перформанси. Министерството за внатрешни работи во изминатиот период, од аспект на своите надлежности, согласно организационите, кадровски и финансиски капацитети, а во тесна соработка со нашите партнери од ЕУ и САД, успеа значајно да ги подобри активностите, особено во делот на регистрацијата, евиденцијата, контролата и безбедноста на мигрантите. При тоа, се водеше сметка и за безбедноста на граѓаните на Република Македонија, но и на регионалната и глобална безбедност, особено во поглед на тероризмот. Не велиме дека не можеше да се направи повеќе во однос на овој проблем. Секогаш може подобро. Подготвеността и успешноста за справување со мигрантските проблеми веќе се наметна и како својевиден национален интерес. Оттаму,
Сосем е јасно дека ние мораме како институции уште повеќе да се отвориме кон сите чинители, вклучително и граѓанскиот сектор, во насока на барање на оптимални предлози, проекти, решенија, кои што ќе придонесат за квалитетно систематско функционирање во поглед на миграциите и сите репрекусии што тие можат да ги донесат. Решенија да бодат да потекнуваат од стручноста и експертизата, а политиката да биде нивен за тоа. На крајот од моето обраќање би сакал да истакам дека ваквите собири се повеќе неопходни. Особено значење за ова конференција тоа што организаторите преку тематските точки за дискусија точно ги детектирале суштинските предизвици кои стојат пред нас и овде во Република Македонија, но и во регионот, во однос на миграцијата. Ви благодарам и ви благодарам.